Расипничкото и неодговорно однесување на функционерите од претходната локална власт и дел од општинската администрација резултираат со долг на општина Велес од над 2,5 милиони евра, рече денеска градоначалникот Аце Коцевски. Општината најмногу му должи на комуналното предпријатие, но и на градежни фирми и превозници на ученици. Состојбата во општината е полоша од колку што се надевав. Сакам да потенцирам дека првпат од како постои општина Велес во плурализмот во Македонија се соочува со вака големи долгови. Дел од вработените според Коцевски работеле во корист на партијата во тек на работно време. Информираа дека од домот на еден од нив, полицијата со налог одземала лаптоп и службен мобилен телефон. Под председателот и секретарот на Обштинската изборна комисија агитирале во корист на политичка партија за време на кампањата, а се испраќали и насилнички пораки преку социјалните мрежи. Една таква порака навработен во Обштинската администрација, цитирам, поздравете си го лидерот од Муртино и тој што пушта паричиња од амбасадата, ти, предпоставам се мисли на американскиот амбасадор, ама пред да биде Велес двојазичен, и нив и вас ќе ве бесиме на Сармале. Значи, јас треба со овој млад државен службеник да комуницирам секојдневно, да работам, а тој мисли мене да ме беси на Сармале. Сериозни злоупотреби имало и во однос на користењето на службените возила од страна на поранешниот председател на Советот, но и пратеникот Илија Димовски, кому еден од вработените во општината му бил личен шофер. Користејќи услуги на вработен во општинската администрација како личен возач, при тоа штимајќи ги податоците како да го вози градоначалникот за да му ги признаат прековремените сати, преку плаќање на прековремена работа или добивање на слободни денови, сериозно ја оштетиле општина Велес, односно буџетот на општина Велес. За некои од велешките училишта допрва се постигнуваат договори за да не останат без грејење оваа зима, а се преговара и со градежни компании за раскинување на договори за реализација на најавени градежни активности.